Одложено шестото по ред рочиште за судскиот предмет во врска со случајот за починатата родилка Виолета Кировска од Тетово, каде што тетовскиот гинеколог Казимир Копривњак се товари за несовесно лекување и нанесување тешки последици по здравјето на луѓето. Судењето беше одложено заради сообраќајна незгода на адвокатот на обвинетиот тетовски гинеколог. И покрај тоа што во судницата беа присутни сите повикани сведоци на главната расправа, како Нагип Руфати, шеф на гинеколошкото оделение при клиничката болница во Тетово, Јован Костовски, гинеколог, Џелјадин Есати, анестезиолог, Наташа Битолјану, доктор по судска медицина, Рената Јанкова од Скопје, исто така вештак по судска медицина, сепак во судницата не се појави адвокатот на обвинетиот Гоце Ристовски и техничкиот советник Ана Маркова. За нив беше образложено дека на пат од Скопје за Тетово им се случила сообраќајна незгода, за што ќе достават и полициски записник како доказ. Судијата Ајрула Идризи го закажа следното рочиште, седмо по ред за овој случај, на 31 јануари 2017 година. Ова е четврто одложено рочиште за овој случај, а одржани досега се само две.